Mi se uvod čera de limonova, vika, pičo, ajde maca, idam, taka pojava korpulentna, и ми вика, за тебе имаме нож. Шобен нож. Пет ножа, батка, не еден. Пет. Универзален нож. Шеф нож. Нож за лед. Сантоку нож. И нож за чистење и лупење овоши и зеленчук. Гратис ми дадоа вакво за оштрење. Идеш право. Еден, па два, па три. И ми да дојаш жилет. Мојче да се бричиш. Не знам шо ми текна, али ми се пријаде ливански специалитет. Чудно, али вкусно. Кога што знамо од екипа и на нив им се јадат многу ливански специалитети, поготоа на дечкото позади оваа камера. За таа прилика си набавив пола кило телешко мевце од плешка. За овој рецепт треба се исечат тенки шнитови или парченца, како сакате, тоа што ако се дебели, се тешки за соджакување. Значи, треба се добие парченца, пратиш? Али за вакво парченца треба да имате добар нож. У случајов, ја јам најбоји. Сам сече, можеш да си пуштиш филм. Гледај, мевцето ти на тенки шнитови, ако сакате по-дебели, мора да ги маринирате минимум 24 сати у маслиново улје и лимон. Значи, само така ќе бидат меки утавче. Ги префрлам во длабок снап, ставам маслиново масло и малку сончогледово масло. Ставам малку ворчестер сос, малку мелен ким, чили, сол, Трмбивер, тајната состојка во овој рецепт. Кора од лимон. Значи, ќе земете погубав поголем лимон. Тоа ќе му даде она свежина. Сам току носче. Значи, мојот умилен нож. Заљубен сум у него. Одледав во студио. Мента. Ќе скинам неколку ливчиња. Ако не најдете мента или немате одгледано, може да ставите на не. Некои мислат дека ментата е у ствари нане, али ова е посебен тип на нане, наречен еукалиптус. И сецкаваме и иде унатре. И сега, цело ова си го мешаш. Убаво да ги поприми сите мириси и вкусови. Мевцево си иде на страна си кулира, го взимам шеф ножот, за добар шеф мора шеф нож. Кромит, ситно, како си завршуваш работа, си префрлаш, си чека, чиста работа. Сантокуто дојде на ред пак, Макдоналдс, цела китка. Макдоналдсот е салата, иде во кромидот, се меша, малку сол, малку поиша сол, ливанците јадат сол за држава течности, затоа јадат и Макдоналдс за да се ослободуват од течности. Маслиново, бивер, уште еднаш промешете, салатица е готова, округло тавче од лимано. Пуштам риглата на тројка, четворка, моја, ваша двојка, да јадете Макдоналдс, затоа што Макдоналдсот е природен диуретик. Многу добар за со крвен притисок. Кромитчево не е баш пријателски настроено кон другите луѓе, али многу здраво, многу добро и многу вкусно. Лукче, маслиново, малце, само колку за лукчето. Оставите маца да пушти миризба. Мевцево ги пило сите сокои. Лего, нема ништо, суво, барут. Вкусно, лудница. И... Не гледам, али знам дека е унатре. Како знаеш дека е готово мевцео? Кога ќе испарат течностите, тоа е тоа. Завршила приказната. Мевцео е готово. Лимончево шо му зема в кората, сега ќе му земи душата. Иде у салатата. Една половинка. Уште една половинка. Промешувам.
Още малко маслино. Айде да сервираме. Мевце уйде в средина. Не прашувайте. Ово е моето ливанско телешко со ливанска салата на ливански начин. Не прашуј за мене. Ово е моето ливанско телешко на ливански начин со ливанска салата на ливански начин. За мене не поставајте прашање, ве молам, немам одговор.